почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. Граѓаните задоволни што повторно може да ги плаќаат сметките во пошта во Тетово, пред банките повторно гужви. Тетово доби вода, но не и сигурност дека повторно нема да се случи сличен дефект. Средните училишта во Гостивар ќе го подигнуваат квалитетот на образованието преку акцијски планови со приоритети. Граѓаните задоволни што повторно може да ги платјаат своите сметки во поштата во Тетово. Велат премногу чекале за да дојдат на ред за платјање во банките кога поштата беше затворена. Утро во таму немаше гужви што не беше случај со банките во центарот во градот. Конечно почна да работи поштата во Тетово, за да можеме да си ги платиме сметките. Предходно чекавме дури по 5 часа, велат тетовци, кои утрово се упатија во поштата во Тетово за да си ги завршат обврските. Додека беше затворена, се жалат дека чекале многу во банките, каде што секојдневно се забележуваа големи редици на луѓе. Утрово во поштата немаше воопшто гужва, па граѓаните за брзо време ги завршуваа обврските, задоволни што поштата повторно е отворена. Немаше гужба, све поред како што треба и сум благодарен многу зашто ова го направиле сега. Смо се мачиле цела зима. И ова да не дојде никош ни на душманот. Значи брзо завршивте работа. Од 5 саат до 1 до 2 смо чекале у стопанство за едно плаќање. Не, воопшто. Значи добро врви работа. Да, сега сме почнале и ќе платиме сметките во пошто, да. Зашто порано биле сте по банките. Многу се чекаше пред. Многу сме чекали. А сега да видиме како ќе биде. Ова е први пат што влагаме да оплатиме овој чек и да видиме. Гледам таму на шалтерите има по некој човек. Значи, уште не е гужба како што било порано. Зошто гледаме дека пред банките... Е, пред банките има, меѓутоа овде има по еден, двајца на шалтер. Така. Нема гужба, нема, мислам, како што било порано. Данас ке бев и опет сега треба да идам да платам нешто. Има гужва? Немаше гужва, исче немаше. Подобро не може да бидне подобро. Иначе сме опатали мака и ладно беше и смрзнавмо пред банката да платимо телефона, да платимо струјата, да платимо све што. Нормално да не сум имам и по селима, али тешко е било. Денеска прв пат доаѓате или? Да, прв пат денеска тоа. Пред банките пак, во центарот на градот, сликата секојдневно е иста. Долги редици и гужва од луѓе кои чекаат повеќе часа за да влезат во банка. Тетово доби вода, но не е сигурност дека ова нема повторно да се случи. За дефектот кој го остави речиси цел град без вода за пиење, сторија на Милена Бучевска. После десетина дена Тетово доби доволно вода, а рестрикциите се укинуваат. Дефектот кој настана на новиот цевковод поради ерозија на земјиште е саниран. Но овој случај го остави отворено прашањето, дали ова ќе бидат штетите од изградбата на малите хидроцентрали за кои постојано предупредуваа екологистите. Екоцидот кој се случува на Шарпланина ги покажува последиците. Изградбата на мали хидроцентрали и нивните пристапни патишта создават појави на ерозија и лизгање на земјиштето, што прави неповратна штета на уникатните релефни структури во клисурите, а представува и голем ризик во време на обилни дождови и поплави. За жал, законот за прогласување на Шарпланина за национален парк е направен на таков начин што овозможува изградба на хидроцентрали во заштитени подрачња. Со ова, владата грубо ги крши Бернската и Архуската конвенција. Во водовод не сакаат да коментираат дали ерозијата е последица на хидроцентралата, која е во близина на каптажата. Велат природата не се знае како ќе врати, па не се исклучуваат можни нови дефекти. Не може да кажеме само дека имаме проклизување на земјиштето, а зашто и на самото проклизување, тоа се прави штети за водата. Не може да се предвидат некои работи, кога е природата во наша. Природата е, ќе има свои правила. За проблемот со недостигот на вода преку социјалните мрежи реагираше и тетовската градоначалничка Теута Арифи.
Потребна беше само природна непогода да се оштети главната цевка и да биде доволно да се отворат злите усти на оние кои едвај чекаат на тоа и да почнат да фрлаат со дрвја и камења. Оние што со години го оставија Тетово без вода и кои живеат со таа нечиста совест, ваквите празни муабети нема да им ја исчистат истата, напиша Арифи на социјалните мрежи. Средните училишта во Гостивар ќе го подигнуваат квалитетот на образованието преку акцијски планови со приоритети. Прво училиште во кое се формираше работна група за составување на таков план е Средното техничко. Гостиварските средни училишта ќе добијат акцијски планови преку кои ќе се подобрува квалитетот на наставата. Иницијативата за вакви планови ја покрена локалната самоуправа на Гостивар, а започна да се имплементира од Средното техничко училиште. Работна група, составена од професори, ученици, родители и педагошко-психолошката служба, одржа прв состанок на кој се дискутираше за начините како да се унапреди наставата. Но да направиме нешто добро што е во всклоп на програмата на училиштето и на Министерството за образование и наука, да заеднички ги детектираме проблемите што ги имат учениците, родителите, наставниците и фактички да има врз тоа и општината еден модел и да ги следи активностите и работите на училиштето. Идејата е да креираме значи реален акцијски план, значи да не биде тоа листа на желби се разбира. Сите акции кои што ќе бидат планирани, значи ќе бидат врз основа на реалните ресурси што ги има, било тоа да е техничкото училиште или општината, било тоа да се финансиски или човечки ресурси. Со идеја сето тоа што ќе се планира да може и да се спроведе. Значи ова е тоа, значи веруваме дека ќе обезбедиме пофункционално функционирање на училиштето и се разбира поголем квалитет за учење во ово училиште. Директорот на училиштето Бесир Салиу вели дека најголем акцент ќе биде ставен на изведувањето на практичната настава. Проект што ќе ги имплементираме ова година, нормалиш приоритетни работи и задачи на нашето училиште е да им дадеме целосна поддршка на наставата по практична настава, зашто сме средно техничко училиште со многу профили и смерови, затоа тамо повеќе ќе вложиме труд, мислам, и нормално средства материјални. Во Гостивар функционираат 4 средни јавни училишта: гимназија, економско, медицина и техничко. Интересот на родителите да ги носат своите деца во градинките во Тетово и покрај пандемијата е голем, меѓутоа ресорното министерство не добило дозвола од Комисијата за заразни болести за зголемување на бројот во групите. Нема зголемување на бројот на деца во градинките. Министерството за труд и социјална политика не добило дозвола од Комисијата за заразни болести да се згрижуваат повеќе деца, иако официјално го побарале тоа поради зголемениот интерес на родителите да ги носат децата во градинка. Интересот за прием на деца во тетовските градинки и покрај пандемијата е голем. Интерес има, значи имаме барања, но тие се капацитетите спрема протоколот, кои не можеме да ги надминеме. Очекувавме дека Министерство и Комисија за заразни болести ќе ни одобри да го зголемиме бројот на деца кои ќе бидат згрижени, но може секако свите се запознаени дека не ни дозволија и дека се продолжи по истиот протокол. Состојбата со пандемијата во тетовските градинки е стабилна. Во моментов се пополнети капацитетите во објектите на детската градинка Младост, а слободни места има само во Джепчиште. Згрижувачките капацитети ни се преполнети, значи свите тие деца каде што имало место празно се повикани од страна на одговорните и нормално имаме склучено договор, почнале во градинка да се згрижуваат, но единствено место каде што имаме е градинката во Джепчиште, каде што би можело уште едно 10 деца да се згрижат.
Инаку во петте објекти на детската градинка Младост во Тетово се згрижени 350 деца, согласно протоколите за работа во време на пандемија, според кој 12 деца е максимумот во групите од 0 до 2 години во јасли и 15 деца во останатите групи од 2 до 6 години. Минатата година која помина во знакот на пандемијата, бројот на нови бракови на гостиварското подрачје драстично е намален. Младите парови чекаат подобри времиња и укинување на забраната за свадби за да формираат брачна заедница. Ковид-пандемијата драстично го намали бројот на склучени бракови во гостиварскиот регион. Според податоците од Државниот завод за статистика, на територијата на општина Гостивар лани се формирале 493 брачни заедници, што е скоро 200 помалку споредено со претходната година. Карантините и забраните за организирање свадби го направија своето, па значителен дел од младите парови го одложија стапувањето во брак. Ке чекаат подобри времиња и можност да си направат веселба. Секако дека таа цифра од 200 бракови помалку е аномалија, значи не е природна цифра, не е флуктуирачка цифра, што можеме да ја припишаме на ненормалната година во која живееме, карантинска година. Имавме одложување на свадби, имавме одложување на венчавки, на сите тие работи, на собири, на социјални собири. Секако дека сите мерки кои одеа на тоа да се изолираме едни од други, допринесува на тоа да се одложат сите наши планови барем за една година, колку беше до сега. И тоа може да биде една од главни и најлогични причини. Други причини во овој момент не гледам. Значи, во обштеството таква појава да се случи таков пат, директно укажува на пандемиска година во која бевме. Коронавирусот го поремети целокупниот живот на луѓето, се променија секојдневните навики и се наметнаа нови правила. Психологот Карахасан смета дека сепак стагнирачкиот тренд на склучување брак ќе се смени, без оглед на натамошниот тек на пандемијата. Секој човек има природна потреба за семејство, нагласува тој. Не знаеме како ќе излеземе после ова криза, со какви психички последици и со какви ставови, дали се ги смениме ставовите. Едно е сигурно, човек е социјално битие и сите ние произлеговме од брак. Значи, наши родители се венчаа и не родија. Така дека природно е да се живее во семејство. Тоа е едно природно опкружување на човекот и секако дека ништо во овој свет не може да ја смени таа тенденција во луѓето, па еден ден да одлучат да живеат без брак или сами, да живеат само тијата не е природна состојба на човекот, бидејќи тоа е социјално битие. Се раѓа меѓу луѓето и заминува со луѓето. Намалување на новите брачни заедници минатата година имало и на подрачјето на соседните општини. Во Врапчиште се склучиле 239 бракови, додека во Маврово Ростуше 49, и во двата случаја има пат за 20-тина. Пандемијата е причина и за негативниот природен прираст на населението, односно повеќе починати отколку новородени. Според податоците од Државниот завод за статистика, лани во Гостивар се родиле 606 бебиња, а умреле 902 лица. Председателот на владата Зоран Заев денеска најави нов рок за пристигнување на вакцините со кои ќе почне вакцинацијата на населението. Заев, одговарајќи на новинарско прашање, кажа дека кон крајот на март ќе стигне првата тура од вакцините на Файзер. Договорот од Файзер стигна во првиот квартал, тоа значи до крајот на март ќе ги добиеме тие 21.000 од Файзер. Веќе имаме во вториот квартал поголеми количини, третиот и четвртиот се најголемите количини. Не се работи за несериозно заради тоа што знае целиот свет и знае целиот наш македонски народ дека единствена причина е недостатокот на производство во делот на количините на вакцини за било која вакцина да се работи. Тоа е проблемот. Ние сме мала земја, сакам да го осигурам и му гарантирам на нашиот народ дека како влада, како Министерство за здравство, имаме направено повеќе од тоа што е доволно, имајќи во предвид дека ќе треба 1 милион народ отприлика да се вакцинира за да ја постигнеме имунизацијата, за која што би било потребно да има 2 милиони вакцини. Ние ако ги броите 800 000 од Pfizer, 833 COVAX механизмот,
400.000 имаме два пати по 200 од Кина, 200.000 имаме нарачено од Русија, имаме дополнително од Европската Унија, согласно грантот од 70 милиони евра, донациите кои што дополнително ги најавија сите соседи, стигаме до 2,5 милиони. Приведен 25-годишник кој одбил полициска наредба, а потоа со неговото патничко моторно возило удрил во двајца полицајци. Спроведена акцијска контрола, каде што биле санкционирани возачи поради повеќе сообраќајни прекршоци. Следуваат детали од билтенот на СВР Тетово. Во текот на изминатото денонотие за неносење заштитни маски на вкупно 84 лица, 48 од Тетово и 36 од Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози, согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во овој период на Тетовско-Гостиварското подрачје на 12 лица од Тетово и 24 лица од Гостивар издадени им се нови решенија за изолација од Државен санитарен инспекторат, а контроли им биле извршени на 250 лица од Тетово и 139 лица од Гостивар со вакви решенија и при тоа не било констатирано непочитување на истите. Денеска во 5 часот 41-годишна жена од Гостиварски градец пријавила дека околу 1 часот незиниот малолетен син физички бил нападнат од таткото на женско лице со кое малолетникот бил во љубовна врска, а потоа и од роднина на истото женско лице. Нападот според пријавеното се случил пред куќата на женското лице. Се преземаат мерки за целосно расчистување и документирање на случајот. Вчера околу 12 часот 45 минути бил приведен 25-годишник од Гостиварско Чегране, кој на улица Браќа Дјиновски во Гостивар одбил наредба на полициски службеника, потоа со патничко моторно возило со гостиварски регистарски ознаки удрил во двајца полициски службеници и подоцна на улицата Мајор Чеде Филиповски се обидел да удри во уште неколку полициски службеници. По целосно документирање на случајот, против него ќе биде изготвен соодветен поднесок. Вчера во 16 часот и 10 минути 23-годишник од Гостивар Сенокосе пријавил дека предходниот ден околу 19 часот и 30 минути во Гостиварско Врапчиште физички бил нападнат од лице од Гостивар поради недоразбирање во сообраќајот. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера од 9 до 14 часот на поширокото гостиварско подрачје, односно на автопатот Гостивар Тетово во близина на Дебрешки надпатник, спроведена е локална акцијска контрола за брзина со која се движат возилата надвор од населено место во која биле откриени и законски санкционирани вкупно 30 прекршоци. 6 од прекршоците биле пречекорување на брзината за повеќе од 70 км на час, а 24 пречекорувања биле за 50 до 70 км на час. При контролата исто така санкционирани се и два други видови прекршоци. Во рамките на вчерашните контролни активности пак спроведени од Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај, на поширокото Тетовско подрачје вкупно откриени и санкционирани биле и 9 лица кои ги управувале возилата без положен возачки испит и валидна дозвола за тоа, на возраст од 17 до 43 години. Меѓу нив три лица биле од Скопје, другите од Тетово и Тетовско. Ними на другите прекршители изготвени им се поднесоци и тие ќе се соочат со законски предвидените санкции. Фудбалските прволигаши го одиграа вонредното 21-во првенствено коло. Ренова го совлада Вардар со 3:0, додека Шкендија одигра без голови против Работнички на гости. Фудбалерите на Ренова ја забележаа првата победа во пролетниот дел од прволигашката конкуренција, откако на домашен терен го совладаа Скопски Вардар со 3:0. Тетовската екипа во текот на целиот надпревар доминираше и уште после првиот дел имаше пренос од 2:0 со головите на Шефити во 21-та и Селмани во 27-та минута. Во вториот дел Селмани уште еднаш се запиша во листата на селците и го постави конечниот резултат 3:0 за Ренова. Мислим дека сосема заслужена победа, значи поред три гола имавме неколико шанси, доминиравме во текот на надпреварот. Така ни останува сега дерби со Шкендија и сигурно ќе настоиме и таму да ќе играме за еден поволен резултат и се надеваме дека овој надпревар ќе не биде таа прекретница што ни е потребна. Типичен овој првенствен надпревар, заслужена победа на домаќинот, честитки до нив. Толку во овој момент, сигурно дека овој не преостанува тешка борба, затоа што можевте да видите дека има многу млади играчи, а тоа е овој едно неискуство
koje je mnogo potrebno na ovakvi ovaj nadprevari. Ušte jednaš im čestitam i na mojte igrači, iako napravio ovaj početničke greške, među to, to je što je zaslužena pobeda na Renova. Вториот тетовски представник во прволигашката конкуренција, екипата на Шкендија, одигра само 0:0 на гостински терен против Работнички. На останатите надпревари од 21-то коло беа постигнати следниви резултати. Академија Пандев, Македонија Ѓорче Петров 2:1, Борец Беласица исто така 2:1, Силекс Шкупи 0:1 и со истиот резултат заврши надпреварот помеѓу Струга и Пелистер. На табелата Шкендија останува на првото место со 46 бодови, 6 повеќе од второпласираниот Шкупи. Екипата на Ренова е на 10-та позиција со 22 поени. Следното коло од првата македонска фудбалска лига ќе се одигра предстојниот викенд. Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!